Здраво, дечки! Добре дојавте во последната епизода на сезона 2 на Fat Kitchen. Утре ми е роден ден, па така оваа епизода ја посветувам на сите оние кои што сакаат брз и лесен рецепт. Подготовката ја правиме ден унапред и следниот ден може да си посветите многу повеќе време на барање што за алкохол, да си уредите собата или просторот каде што ги славите роден ден и да уживате, да се наспиете бидејќи вечерта треба да биде бурна. Денеска снимаме во Тото Дейли Бистро, едно ново место во градот, на улица Ленинова, до познатиот драгстор Бети. И исто така, тука може да најдете дел од рецептите на Fat Kitchen. Добре дојдени сте сите. Ај сега да спремаме. Денеска ќе правиме две различни печења. Говедска плешка и свински пафлак. Свинскиот пафлак е многу често подценувано парче месо, премногу маснотија има, меѓутоа, ако добро го зачините, добро го припремите, го ставите да се маринира 24 часа, нема утка. Во 1 сат ќе ставиме лук во прав. Секогаш кога готвите нешто долго да печете или на висока температура, користите лук во прав, бидејќи ако користите свеж лук, ќе ви изгори тоа што го готвите, после тоа ќе има малце корчлив вкус бидејќи изгорел лукот. Така да, лукче во прав. Јас сакам многу лук. После тоа ставаме сол. Многу битна работа. Сол никогаш не заборавајте кога готвите. Елен црн бибер. И исто така во оваа прилика имам димена морска сол. Ве карам цело време за да ставате сол, бидејќи ако заборавите да ставите сол, џабе готвите. Јадењето нема никаков вкус да има и ништо не правим. Ќе ставиме малце масло за да врземе целата смеса и на крај ќе сецкаме свеж рузмарин. Сега убаво ја промешуваме смесата и го земаме месото. До сега имам повеќе пати спомнато дека месарот треба да биде ваш најдобар другар. Зашто? Погледнете, мојот месар беше многу добар и ми го спреми месото за печење. Истото ќе му го кажете и вие, дека сакате да печете долго, или ќе ви го врзат со конец, или ќе ви го стават во една ваква марамица, со која што може да го печете месото, после само ќе сеснете, ќе ја извадите и месото ќе си ја задржи во формата. Така да, повторно ќе кажам. Месарот најбоље пријат. Ајде сега да го маринираме. Вака подготвено месото го ставаме во пластика и во фрижидер да си остои преку цела ноќ. Месото ќе си ги впие сите вкусови, сите зачини што ги ставивме. Утре бомбонче. Идеме второ парче месо, втора маринада. Барбекю сос. Сега, бидејќи посебна прилика, можеме да си дозволиме да користиме посебни намирници. Јас имам набавено срирача, доколку не можете да ја најдете, слободно може да ставите било каков друг лут сос. Добро промешуваме. Ќе додадеме повторно лук во прав, сол и мелен црн бибер. Промешуваме. Едно по едно си иде внатре во сосот. Внимавајте да не го соберете цел сос, бидејќи треба да остане и за другите парчиња. И па дечки, остана само уште да расчистиме, да го ставиме месото во фрижидер и да чекаме да дојде утре. Нели ви реков, брзо и лесно. И па дечки, поголемиот дел од работата го завршивме. Може да си наздравиме малце. Утре, 3 сати пред да почне забавата, ги ставаме во рерно. Печеме на 200 степени пола сат, та фати една убава коричка, боичка, вадиме надвор. Ставаме алуминиумска фолија, намалуваме на 160 степени. Ставаш во рерно и отвараш едно пивце. Чекаш уште
3 сати и почна журката. И па се гледам утре на роден ден, дечки. Епа дечки, среќен нека ви е роден денот. Направете си ваква журка, нема да зажалите. Fat Kitchen сезона 2, последна епизода. Ви благодарам на сите за вниманието. Фала ви што не следевте, пишувавте коментари, Instagram, Facebook, YouTube, сегде. И благодарам на сите што беа на било каков начин инволвирани во оваа сезона. И се гледаме сезона 3, нови епизоди, многу лиги ќе течат. Ај на здраве, дечки. Се гледаме. Чао.